Амазонија опфаќа осум земји и е дом на илјадници животински видови и стотици јазици. Луѓето кои живеат овде потекнуваат од племиња стари илјадници години. Тоа е едно од најбиодиверзитетните места на планетата и од клучно значење за заштита на човештвото од емисиите на јаглерод кои продолжуваат да растат и покрај глобалните напори за борба против климатските промени. За локалните жители, прашумата е света. A gente anda por aqui, mas é tudo Овде шетаме, но почитуваме. Не јадеме овде. Ако не се однесуваме со почит кон оваа земја, наскоро ќе дојде громот и молнијата. Поголемиот дел од Амазонија е во Бразил, а во последниве години се забрзуваше уништувањето на шумите под лидерството на скептикот за климатските промени, поранешниот претседател Жаир Болсонаро. Некои научници велат дека Амазонија се приближува до точката на уништување, што можеби никогаш нема да закрепне и да се поврати. Но новоизбраниот бразилски претседател Луис Инасио Лула де Силва, познат како Лула, се приклучи на климатската конференција на Обединетите нации во Шарм ел Шејк, Египет, најавувајќи дека Бразил се враќа како лидер во борбата против климатските промени. Тој вети ќе го запре уништувањето на Амазонија. Младите активисти на конференцијата славеа. Principalmente dá um pouco mais Тоа носи надеж за домородните заедници, бидејќи 4 години бевме исклучени од политиките, а нашите заедници беа погодени. Во Амазонија, жителите велат дека зачувувањето на шумата за човештвото бара зачувување и на локалните култури кои ја штитат прашумата. Тоа го повтори и Лула на конференцијата за климата. Дури и децата, меѓу 30 милиони жители на Амазонија, велат дека нивната иднина и иднината на регионот се едно. Qual quer fazer quando você crescer? Ah, viver por aqui mesmo. Сакам да живеам овде, да работам на полињата со мајка ми, да ѝ помагам. Делегатите на конференцијата за климата предупредија дека и покрај нивните големи надежи, Лула сега се соочува со тешка задача да собере широка поддршка дома и во странство за политичките и деловни интереси, ако сака успешно да го смени трендот на уништување на Амазонија.